Во моментов бројот на вработени е околу 1000. Со новата инвестиција не планираме да се зголеми бројот, меѓутоа планираме тие што веќе работат во рудникот, каде што нема веќе руда, при крај се наоѓа лиштата на јаглен, да ги доедуцираме и да работат во новата фотоволтаична електрана. Притоа, доколку нормално процесот на одење во пензија има таков процес на намалување на бројот на вработени и има потреба од нови вработени, секако дека ќе вклучиме некои нови во делот на фотоволтаичната електрана.